Од 1 септември градинките треба да почнат со двосменско работење. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска денеска соопшти дека целта на ваквата одлука е децата и родителите да ја добијат потребната грижа од јавните установи. Првата смена ќе биде од 7 до 14 часот и 30 минути, а втората од 14 до 21 часот и 30 минути, а ќе се работи и секоја прва сабота во месецот од 8 до 16 часот. За да се направат реални проценки за потребите на работа во втора смена, согласно одлуката на владата, ние како Министерство денеска испратихме до сите градинки една информација дека од 1 септември треба да ја применуваат одлуката, а второ е да проценат на вистина во кои градинки има потреба од работа во втора смена. До сега до нас испратија информација градинките во општина Гевгелија, Кочани, Радовиш, Охрид, Тетово и Прилеп, и за истите веќе владата донесе одлука да работат во втора смена. Затоа ги повикуваме и другите градинки да ја организираат својата работа во втора смена и да го информираат Министерството, со тоа ја информираат и владата. Секако двосменското работење до сега се имплементирало само во 4 општини на територија на Македонија. Со ова добиваме 10 општини во кои што имаме втора смена на градинки. Владината одлука за двосменско работење на градинките е донесена на 10 јули, а детските установи кои имаат повеќе објекти, според тоа колкав е интересот на граѓаните за чување на нивните деца во попладневните часови, ќе треба да определат колку од градинките ќе работат двосменски. Ова работа двосменска во јавните установи за заштита на деца ќе предизвика и потреба од дополнителен кадар во истите, и затоа сме спремни да понатаму помогнеме на градинките и да се отворат нови вработувања за да може да го зајакнеме капацитетот кој што и онака им е слаб во градинките. Министерството за труд и социјална политика во соработка со локалната самоуправа веќе работи на зголемување на опфат на деца во градинките и отварање на нови објекти или други просторни услови за сместување на деца, поради тоа што на вистина процентот на опфат на деца во Македонија е мал, а наша интенција е да го зголемиме како во урбаните, така и во руралните средини. Токму затоа до крај на 2017 година ќе бидат обновени и отворени 13 објекти за сместување на деца и ќе се зголеми опфатот за 682 деца. Царовска најави нови инвестиции во градинките, особено во руралните средини, и посочи дека само едно дете да има потреба да оди во градинка во втора смена, тоа треба и да му биде овозможено.